Ние денеска сме овде со постојаната поддршка која што имаме од Општина Гевгелија, со фантастичниот ансамбл Бојмија кој што ни посака прекрасно добре дојде. Но на што исто така ми дава за право да заклучам од аспект на тоа што денеска го подготвија студентите, е дека всушност пандемијата COVID-19 е создавање можности да го преиспитаме што е тоа што го цениме, и да ја замислуваме туристичката иднина. Знаете дека оваа година Универзитетот слави 15 години од своето формирање, а ние денес сме овде на 13-тата манифестација која што организира Факултетот за туризам и бизнес логистика. Тоа кажува дека имаме факултет кој што организира една активност, еден настан, кој што бил поддржан до сега и обстојува 13 години. Верувам дека ќе продолжите понатаму со истите активности, но верувам дека има и многу повеќе. Јавгелија го формираме факултетот, со студентите разговараме што има и што нема во врска со туризмот. Заклучивме дека едноставно има се, ама нешто недостасува да биде комплетно. Што е тоа? Рековме, имаме хотели, имаме транзитен туризм, имаме бањи, Дојранско езеро тука, Вардар тука ни е, Кожу го имаме тука. Што фали да правиме нешто како институција која што ќе опотикнеме ова население да створи нешто и да го има благодетот и осетот за факултетот. Дојдовме до заклучок со прекрасните земеделски производи кои што ги имаме тука во овој регион, од еколошки аспект и од сите други аспекти, дека ни недостасува руралниот туризам. Како да ги потикнеме? Оние што имат предуслови да почнат, а потоа посебно да стварат. Дојдовме до идеја дека треба да се организира нешто јавно, а тоа е ова вака една манифестација. Трансирани право. Патот на Факултетот за туризам и бизнес логистика, мимо тоа што се јавуваат одредени проблеми, особено локациите што ги имаме на три места, тие се физички сепак раздалечени, меѓутоа напорот на деканската управа, на сите вработени професори, во тоа време имавме само многу малку професори, денес имаме таа среќа што има нашиот колектив на НСВ веќе број 22 члена, што значи е солиден колектив кој што може уште повеќе да даде напредок на Факултетот за туризам и бизнес логистика. Нека продолжи да се негова оваа традиција која не потсеќа на нашето минато, а ние како локална самоуправа ќе стоиме на располагање и секогаш ќе даваме поддршка на ваквите настани.